се повеќе и повеќе имаме реакции што доаѓаат од студентите, така што се повеќе и повеќе имам представки кои што бараат навистина големо внимание. Најчесто се реагира за стипендии, оброк и ваучери за превоз кои што цело време ни доцнат, но понатаму имаме случаи кои што навистина се битни во рамките на овој универзитет, а се однесуваат на токму на студентското организирање и неговата автономија. Случаите може да бидат поврзани со изборите на некоја факултетско собрание, па се до нереспонзивност на професор или некоректно однесување од страна на професор кон студент.